Проектот, значи, е на Здружењето Центар за превентивна медицина и природно лечење, а спонзориран од Општината Струмица. Оваа година, како и лани, значи, лани имаме голема помош од Општина Струмица. Проектот заврши успешно, четири предавања имавме, пет всушност, но на четири термини беа направени. И полека, полека луѓето се запознаваат, лани беше повеќе основа, превентива, лајфстайл медицина, медицина на здрав животен стил, што вика докторите, поврзани со тоа, епидемиологијата. Што е најважното, значи, повеќе со храната се занимававме. Оваа година, значи, исто, спонзор е Општината Струмица, им благодариме за тоа. Оваа година, значи, имаме и поголема сума, околу 105.000. Така да ќе можеме уште повеќе да се концентрираме на ова нешто. Оваа година ќе ги прошириме темите, значи, ќе одиме на тоа од храната, прво како основа, нели, но сега денеска конкретно ќе имаме за спортската активност, физичката активност, целокупно земено. Последните 20, 30 години, самата измена во животниот стил, како влијае на здравјето, кои се резултатите од тоа, како што гледаме, многу повеќе болести имаме, нели? Многу помлади луѓе заболуваат од болести кои порано не беа толку вообичаени. После тоа, значи, ќе имаме исто живот во природа, значи да бидеме во затворено и во природа, исто и со физичката активност, но некогаш е поврзано и со општа култура, значи, и имање бавче, да кажеме, некои практични работи. Исто така ќе имаме и за улогата да имаме животни, значи, таа страна од здравиот животен стил ќе обработиме исто, бидејќи затворени дома, има големо влијание пред се на депресијата. Тоа е еден од клучните фактори кои ќе го обработуваме на крајот, бидејќи сметаме дека депресијата е една од причината зошто луѓето многу тешко се одлучуваат да го променат кон здрав животен стил. Кој резултат на тоа се последиците, но човек се осеќа како немоќен да направи нешто. Се работите сакаме да ги вклучиме сите фактори, дури и сонцето, нели, чистиот воздух, физичката култура, малце храната, хидротерапија, малку по малку се собера од секаде некоја импулс, енергија која што ќе даде промена, кога човек ќе проба 3-4 дена, значи, кога ќе види дека цревата почнува да работат, се стабилизира енергијата, поубаво се осеќа, тоа е веќе животен стил кој што полека, полека човек може да се определи. Нашата цела е тука да помогнеме, да асистираме, да поделиме информации. Вечерва е, значи, физичката активност и здравјето. Исто така ќе обработиме, значи, за пешачењето ќе зборуваме и ќе зборуваме за велосипедскиот туризам. Конкретно, тоа е патување од кое се вратив пред една-две недели. Бев на патување со велосипед 3,5 месеци. Па ќе покажам неколку слики чисто за поттикнување на луѓето да размислуваат во таа насока, дека тоа е можно, дека тоа е интересно, добро е, дека самата храна, животниот стил помага уште повеќе животот да биде побогат.